Можеби префрливме во Мала Преспа. Меѓутоа, го пробудивме духот на Македонците во Голо Брдо и Гора, што е најголем успех од сѐ друго. Создадовме партиски ограноци речиси во цела Албанија. И веруваме дека тоа е силно. Одговорно ќе владееме со државните работи на оваа земја, во афирмација и заштита на правата и слободите на сите нејзини граѓани, на сите малцински етнички заедници во Албанија. Не бегаме од нашата судбина. Ние живееме и во Албанија, и во Грција, и во Македонија. Ние сме државјани на овие земји. Не се срамиме и не се плашиме отворено и искрено да кажеме дека ние сме горди Македонци. Ние одговорноста за нашата иднина ја зедовме во наши раце и мораме да победиме заради самите себе си. Албанија и натаму ќе остане мултиетничка и мултикултурно општество. Меѓутоа, во неа Македонците мора да бидат еднакви меѓу еднаквите, тоа што го кажуваме секогаш, и рамноправни меѓу рамноправните. Тоа ќе може да го оствариме само ако сме обединети и единствени околу оваа партија. На 12 октомври 2003 година, барање за образование на мајчин македонски јазик на целата територија на Албанија. Ќе иницираме стопански развој на населени места каде што живеат македонци во цела Албанија. Македонска алијанса за европски интеграции со сите сили ќе ги продолжи и поддржи евроатлантските интеграции на Република Албанија. Почитувани браќа и сестри, Македонците во областите каде што се мнозинство не може да ги победи ниту демократите, ниту социјалистичката, ниту кој да е друга партија во Албанија. Македонците во областите каде што сме мнозинство може да биде поразени само од самите себе си. И редно е да се освестиме, да бидеме господари на своето, да бидеме свој на своето, да ги прекинеме јаловите расправи меѓу нас, затоа што од тоа ќар имат само нашите душмани. Ја користам оваа конференција на регионалниот комитет на партијата во Мала Преспа да ве повикам на консолидација на нашата партиски редови и сите заедно да одиме во нова победа за Македонска алијанса за европски интеграција, во нови победи за Македонска алијанса за европски интеграција, за подобар, посреќен живот за македонците во цела Албанија. Ви благодарам.